Алфа Ромео ја започна трансформацијата кон електрична марка со укинувањето на своите најмоќни модели Џулија и Стелвио Квадрифолјо, чие производство ќе запре во јуни. Ентузијастите ќе останат разочарени од испраќањето во пензија на 2,9 литарскиот битурбо V6 мотор со 510 коњски сили, направен со помош на инженерите на Ферари, но не за долго. Веќе е најавен наследникот на Џулија, поставен на новата голема платформа на Стелантис, која ќе се користи главно кај американските модели, но и за Масерати. Како и другите, и таа ќе биде мултиенергиска, односно ќе нуди бензински, хибридни и електрични погонски опции. Прелиминарните спецификации кажуваат за три верзии на Џулија на струја: основната со 350 коњи, Велоче со 800 и Квадрифолјо со повеќе од 1000. На почетокот ќе има архитектура од 400 волти, а се предвидени батериски пакети кои ќе овозможат автономија и до 800 километри.